Значи, во првиот ден ќе одат два филма. Значи, тоа е 24 април, вторник, во 19 часот, почеток, рековме. И тоа најдобриот долгометражен филм според жирито, тоа е филмот „Граѓанинот“ на унгарскиот режисер Роланд Враник. Втор филм за прикажување во истата вечер е најдобриот краткометражен филм според жирито. Тоа е филм во непалско-француска копродукција под наслов „Клукајдрците од Рота“, во режија на Пуџа Гурунг и Бибхусан Баснет. Тоа е за првиот ден. Вториот ден, на 25.4., среда, со почеток во 19 часот, на истиот простор, значи во свечената сала на Правниот факултет, ќе бидат прикажани најдобриот долгометражен филм според публиката. Тоа е филмот „Крај мене“, во романска продукција, значи, режиран од романскиот режисер Теди Некула. Подоцна следат два краткометражни филмови, и тоа најдобриот краткометражен филм според публиката и, значи, добитник на специјално признание од жирито, филмот „Модерне кунст“ во словенечка продукција, во режија на Марко Шантиќ.